Автомобил Тойота со охридски регистарски таблички падна во водите на Охридското езеро. Во комплексот Горица, недалеку од плажата од каде што започна акцијата за рушење на дивогради, охриѓанецот кој побрзал да се разлади во езерските води, очигледно заборавајќи ги правилата на прописно паркирање, го заклучил автомобилот и се симнал на плажата. Но набрзо по него и Тойотата се спуштила во вода. Многу мина поитаа да видат што се случи. Оти веста брзо се расширила низ Охридската чаршија. Чаршија под Муренка, нали? Ни да покажа слика човек што го сликал ова. И дојдовме да видиме ние Серджи, да видиме што се случи. Се истркалела кола, неа кренале рачната, неа клали во брзина, се истркалела во вода. Шукер што немат зијан по луѓе, иначе другото си е кола се прави. Правилата на сообраќајна култура треба да се почитуваат, но се случува, сите правиме грешки, коментираа присутите. Среќа што во тој момент на плажата немало луѓе, оти автомобилот буквално ќе паднал врз нив. Со брод на хидробиолошкиот завод и со помош на уште едно пловило, Тојотата откако ја обезбедија со појаси и јажиња, ја одвлекоа до плажата, откаде понатаму со механизација беше извлечена на копно. Локацијата која што беше позната по неуспешниот, а долго најавуван проект за изграда на луксузен хотел од планецот Small Luxury Hotels, од денес ке биде позната како атрактивна локација од која автомобили сами скокаат во вода. Охилјани вака се мајтапат, додека собственикот ги собираше деловите од автомобилот на ридот од каде колата се стркала во вода.